Първоморавийска жамбла. Необходно е на балканските земји да им се овозможи влез во Европската унија, порача председателот Ѓорги Иванов на отворањето на 27-миот економски форум што се одржува во Криница, Зрујево, Полска. Помалите земји на Балканот како што е Македонија можат да и помогнат на Европа да го сочува мирот, имајќи ги во предвид предизвиците со кои се соочи Македонија, справувајќи се со мигрантската криза. Председателот Иванов потсети дека Македонија се уште е чувар на Европа, држејќи ја затворена рутата низ која изминатите години мина околу 1 милион мигранти. Иванов апелираше на соработка меѓу земјите, се со цел зачувување на мирот на европскиот континент. 2015 година, кога беше мигрантската криза, кога Европската унија беше неподготвена за тој бран на мигранти кои дојде од Блискиот исток, Македонија не чекаше директиви од Брисел, сама носеше одлуки и ги спроведуваше. Тогаш беше Македонија, може би, најсуверена земја на континентот Европа, бидејќи само одлучи да го регулира протокот прво на мигранти, да ги одвои бегалците, економските мигранти од бегалците, да направи разлика помеѓу хуманитарниот аспект на мигрантската криза и помошта што им е необходна на бегалците од војните од Блискиот исток. Замислете што би се случило со Европа ако се отвори тој коридор. Во Африка веќе, знаете, рогот на Африка е подигнат одикон Судан. На границата со Египет, меѓу Судан и Египет, се милиони африканци. Покрај македонскиот председател на економскиот форум говоре и председателот на Полска Анжеј Дуда и грузискиот председател. Во текот на денешниот ден, предвидено е председателот Иванов да оствари средба со председателот на Полска. Веќе утре, во рамки на посетата, председателот Иванов ќе се обрати на 12-тиот економски форум на млади лидери во Нови Сад. На 27-миот економски форум кој што се одржува тука во Полска присуствуваат над 3000 учесници од над 60 земји од Европа и светот. За Канал 5 од Криница, Здруј, Михаела Димовска.